Како и да сакаш да свртиш работата, фактичката состојба е: луѓето на онкологија, болни од најтешката болест, од рак, умираат и живеат во агонија, во невидени болки, а ти оправаш криви дрини. Ти оправаш политика. Ти објаснуваш муда за бубрези. И убаво те праша Васко Петревски, што е подобро? Да земеме на реверс? Како што давале Пановски? Да се позајмиме, да се заборчиме, за да спасиме пациент или да тераме политика? Што е подобро? По мене, као демохристијанин и као хуманист, подобро е да се заборчиме, подобро е да земеме на реверс, за да спасиме човек, а после, ако треба, ќе одговараме. Ама знам дека сум спасил човек. Како член на ова општество, јас сакам да знам дека мојата држава спасила човек по секоја цена. Спасила човек по цена на својата слобода. Мојата држава спасила човечки живот по цена некој да падне у затвор. Јас сакам да знам дека во оваа држава има луѓе кои што се спремни да го дадат својот живот за да го спасат мојот. Така да многу е глупо кога ти збориш дека ама еден криминал да направиме, за да криминал со одлука на влада. Ждранк, со одлука на влада да се земе реверс од Пановски. Покриен си, нема да одговара никој. Така да ние ќе правиме еден криминал за да покриеме друг криминал, за со криминал да спасиме човек. Да, со криминал сакам да спасите човек. Со криминал сакам да спасите човечки живот. А за да биде нешто криминал треба да се докаже. Првин, ама он тоа не го разбира. Он го разбира докажувањето на криминалот само кога се работи за Бојан Христовски.